Good evening. This is Peter Vratkovsky on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва ќе имате прилика да слушните најнови соопштенија од Ньюкастел и околината, поважни вести од Македонија. За сите горе наведени редослени програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радиопрограма овде во Ньюкастел, Австралија, Пеце Вртковски. По повод големиот празник, Христовото Воскресение, празникот Великден. Нашите организации и друштва од Ньюкастел при Македонскиот културен центар испраќа честитки за добро здравје, среќа, миролюбиви, поздрави до сите слушатели на нашето радио, како прво од новиот управен одбор од нашата заедница со новиот председател Саше Стојчевски, од управата на Македонското пензионерско друштво Гоце Делчев, управата на Културно-уметничкото друштво Стив Наумов, од управата на Женското друштво Санд Мерис, од управата на Македонското школо Гоце Делчев, управата на фудбалскиот клуб Брод Медо Меджик и управата на фудбалскиот клуб Македонско Сонце, исто и управата на дневната грижа Дајке. Исто така, сите други групи и организации што се во склоп на нашата црковна општина овде при Македонскиот културен центар во Ньюкастел. Исто така, честитки испраќа и нашиот редовен снимател и сликар Лјупчо Георгиевски. Да продолжиме со сообщенијата за Ньюкастел и околината. Сообщение од свештеникот Пецо Петровски. По повод најголемиот празник над празниците, како го нарекуваме, Христовото Воскресение, празникот Великден. Празникот, ова празнување се почнува од четврток, 13 април. Утрото служба од 8 сатот со бајлето. После службата осветување на масло, елеосвештение и помазување на верниците присутни на службата. После службата елеосвештение се отпева таблината на упокоените и се оди на гробиште за отпевање. Четврток вечерта во 6 сатот служба, читање на 12 страдални евангелија и изнесување на чесниот и животворен крст среде во црквата за негово поклонение. Голем петок, 14 април. Утрото, 3, 6 и 9 час, служба и вадење на светата плаштеница и поставување во гробот, кој е спреман и поставен во црквата. Петок,
Вечерта, 14 април, во 6 сатот, вечерна служба. Оплакнување Господово пред гробот Господов. Сабота, 15 април. Вечерта, во 15 до 12 ноќта, служба пред црквата. Во чест на големиот ден, Великден, после службата, првата причес. Недела, 16 април, сабајле, утрена служба и причес од 8:30 часот сабајлето. Понеделник, 17 април, втор ден, Великден. Службата од 9 сатот сабајлето. Вторник, 18 април, трет ден, Великден. Службата исто така од 9 сатот сабајлето. Нека се од Бога благословени деновите кои ги славиме со многу здравје и среќа. Да ги проследиме другите сообщенија. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стивен Колтовски на 49-68-46-49, а полните да ги донесите кај Стивен во сабота на 29 и недела на 30 април. Овој пат пакетите коштат се на се $130 за све и мора да бидат 32 килограми по пакет. Сите заинтересирани да бидат членови во нашето Македонско пензионерско друштво Гоце Делчев и нашиот Македонски културен центар овде од Ньюкасел може да се платат членарината за оваа година. Исто така, цената е како и секоја година по $10 по лице. Едно ново сообщение, посебно за жителите во Ньюкасел, се организира ручек во нашиот Македонски културен центар Дневна грижа или Дајке, како што беше порано секој вторник. Само сега ќе биде спонзирано од нашата заедница. За повеќе информации, сите заинтересирани да се јават кај координаторот Сузи Цветановска на 04-34-429166. Важно сообщение од државните и здравствени институции и установи. Како што знаеме, вирусот COVID-19 уште се шири повторно и затоа да бидеме повеќе пажливи каде одиме и да се придружуваме со мерките од здравството на државава. Ако се осеќате нешто недобро, тогаш седете дома, одморајте и многу е важно да се тестирате, за да бидите посигурни што да правите и каде да одите понатаму. И уште едно сообщение за сите слушатели од Ньюкасел и околината. Ако сакате квалитетно грозје за вино, одете во Jesmond Fruit Barn и порачајте колку сакате. Отворени се 7 дена во неделата. Да проследиме нешто и за Великден. На христијански верувања, воскресењето на Исус Христос е вклучен настан врз кој е изградена главната и христијанска религија, обичај и доктрина. Според Новиот Завет, Исус воскреснал од мртвите на третиот ден по смртта, имено откако починал, како последица на распнувањето на крс, бил погребан во една пештера, но неговите следбеници го нашле гробот празен третиот ден по закопот, а потоа им се укажал на многу луѓе во периодот од 40 дена по смртта пред да се врати на небото. Според Евангелието, Исус воскреснал од мртвите третиот ден по распнувањето на крстот. Од смртта до воскресе нието поминале точно 33 часа. Во Евангелието на Матеј се вели дека над Исусовата гробница се појавил ангел. Гробницата прва била посетена од страна на Марија Магдалена, која ја затекнала празна според Лука, имало два ангела, според Марко, пак млад човек облечен во бело. Според Евангелието на Марко, на денот на своето воскресение Исус направил најпрвин се јавил на Марија Магдалена. Според Јован, пак кога Марија Магдалена погледнала во празната гробница, еден од двата ангела ја запрашал зошто плаче, а кога таа се завртила кон нив, го препознала Исус кој го изговорил незиното име. Апостолите тврдат дека Исус во следните 40 дена се појавувал пред различни луѓе на секаде. Се појавил и пред апостол Павле, кој претходно бил голем противник на Исусовото дело. Пред да воскрсне, Исус им рекол на своите ученици да преповодат и меѓу нееврејското население. Христијаните го прославува денот на воскрсението, односно Великден, како најголем верски празник. Великден или воскрсение Христово, најважниот верски празник во православниот календар. Христијанските верници со овој празник го прославуваат воскресењето
на нивниот Бог Исус Христос по неговата смрт со распнување околу 27 до 33 година од нашата ера. Тоа се случило на третиот ден по неговата смрт, сметајќи го и денот на смртта, тоа е првиот ден недела по Велики петок. Сите христијани на тој ден се поздравуваат со поздравот Христос воскресна, на што се одговара, на вистина воскресна. Место во православниот календар. Великден и празниците кои се поврзани со него се подвижни празници. Тие не паѓаат на ист датум секоја година според Грегоријанскиот цивилијаниот календар или Јулијанскиот календар, кој го следа движењето на Земјата околу Сонцето и годишните времиња. Тие се фиксни според месечевиот календар, кој е сличен, но не ист на еврејскиот календар. Великден се празнува по еврејскиот празник Пасха, Пасах, во првата недела од полна месечина, која што е на самиот ден на пролетната рамнодневница или непосредно по неа. По периодот од 1900 до 2100 година, Великден може да се падне меѓу 4 април и 8 мај. Во православието подготвувањата започнуваат со великите пости. По петтата недела, ден од великите пости, доаѓа цветната недела, која завршува со Лазарова сабота. Овој ден го означува завршетокот на великите пости, иако празникот продолжува и следната недела. Потоа доаѓа празникот цветна недела, цветници, цветна седмица и најпосле самиот Великден и постот прекинува веднаш по божествената литургија. По Великден следи томината недела, за време на која нема постење дури ниво среда и петок. Великденската служба започнува на полној почеток на Великденското утро. Со тоа што оваа служба е на полној на истата и е загарантирано дека ни една литургија нема да дојде пред неа изутрината. Ова се должи на фактот што Великден се смета за празник над празниците. Обичај. На Велики четврток се вапсуваат првите три јајца. Првото јајце е посветено на Бога, второто на домаќинот, на куќата и третото за берикетот и стрејка. Тогаш не смее да се вапцува други јајца. Порано се бојадесувале само црвени јајца, а се верува дека овој обичај потекнува од Марија Магдалена, која според Библијата однела јајца обојани во црвената боја пред тогашниот римски цар Тибири, кога се дознало дека Христос воскреснал на Велики петок е строгиот пост. Правилниот пост е само да се пијат течности, поточна вода, чај и така натаму. На тој ден Исус бил распнат. Христијаните во тоа време постеле од жалост. Бидејќи јадењето представувало задоволство, тие сметале дека не треба да јадат. Иако Велики петок е најтежниот ден за сите христијани во светот, Великден веднаш по Божик се смета за најрадосен христијански празник. На Велика сабота Исус веќе умрел. Тогаш навечер се оди црква и полној, околу полној се кружи околу црквата, а потоа се кршат вапцаните јајца. Во неделата се мрси. На тој ден Исус воскрсно. На ден Великден, Великденскиот понеделник и вторник, кои се по него, православните христијани во светот се поздравуваат со Христос воскрсна и се одговара со вистина воскрсна. Пролета дојде, сонцето блесна, цвекето расцвета. Доаѓа Великден, наш убав празник, празник на празниците. Христијани верниче да тој ги склопи воедно, им вдахна Божја љубов. Ангелски поздрав праќа сите да сме како браќа по дух и по вера. Кога Исус Христос воскресна и
solo smrta, smrta ja pobedi. To je boznesna života, to je boznesna ljubota, ti Bože mili sebi žen, so radosti ne oblea. Slovena. Blagodari me, Bogorodice najmila. To je voznesna života, to je voznesna ljubov ta. Ti Bože mili sebi žen, so radosti se hristijani za zdravje i za duša, za Boži blagoslov. Vera, ljubav i nadež da me prati cel život se do večnosta. Na velik den koga Isus Hristos voskresna. Solo smrta, smrta ja pobedi. To je voznesna života, to je voznesna ljubov ta. Ti Bože mili sebi žen, so radosti ne oblea. Slovena. Blagodari me, Bogorodice najmila. To je voznesna života, to je voznesna ljubov ta. Ti Bože mili sebi žen, so radosti ne oblea. To je voznesna života, to je voznesna ljubov ta. Ti Bože mili sebi žen, so radosti ne oblea. Hristos voskresna. Тоа беше убавата песна од Ани Малинкова, Великденска песна. А сега ќе слушаме исто така убава песна од Ѓоко Јович за Великден. Желба имам
noćna ne si legna. Да го проследиме сообщението од свещеникот Пецо Петровски. По повод најголемиот празник над празниците, како го нарекуваме Христовото Воскресение, празникот Великден. Почнувањето и празнувањето почнува од четврток 13 април, утро. Служба од 8 сатот за бајлято. После службата, осветување на масло, елео свещение и помазување на верниците присутни на службата. После службата, елео свещение се отпева таблината на упокоените и се оди на гробиште за отпевање. Четврток вечерта, во 6 сатот, служба. Читање на 12 страдални евангелија и изнесување на чесниот и животворен крст среде во црквата за негово поклонение. Голем петок, 14 април, утрото, 3, 6 и 9 час, служба и вадење на светата плаштеница и поставување во гробот, кој е спреман и поставен во црквата. Петок, вечерта, 14 април, во 6 часот, вечерна служба. Оплакувањето Господово пред гробот Господов. Сабота, 15 април, вечерта, во 15 до 12 ноќта, служба пред црквата, во чест на големиот ден, Великден, после службата, првата причес. Недела, 16 април, Сабајле, утрена служба од 8.30 часот и причес. Понеделник, 17 април, втор ден, Великден, службата од 9 часот, Сабајлето. Вторник, 18 април, трет ден, Великден, исто службата од 9 часот, Сабајлето. Нека се од Бога благословени деновите кои ги славиме со многу здравје и среќа по сите домови. Ќе слушниме убавата песна «Ке ти дојдам на Великден», исполнета од Бојо Стојановски. Ке ти дојдам на Великден,
me skriješ od komšije. А сега, почитувани слушатели, ќе слушаме една убава, најнова песна од Трајче Каралиовски од Прилеп. Песната носи наслов Методи Патчев. Да ја слушниме.
svake zema, sreća, radost, kuća naša, svadba ke se sprema. Svadba je golema, ke se žena, nevesta ke zemam rodni. Selo neka zbori, to ulična moma, ej na svetot nema, duša polna, majko mila, svadba ke se sprema. Svadba je golema, ke se žena, nevesta ke zemam rodni. Sreća mi te donese, koji te stvoril kako za mene, koga ne možam jas da prodožam, koga ne možam da izdržam, koga životom me krši na pola, ti mi davaš sila kolema. Još čuvam, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila za tebe, ova moje ludo srce izgore. Za tebe, dušo za tebe, milion bakniži još čuvam, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila za tebe. Sve
znaš da se radovam, sve što bilo da zaboravam. I volte mina, da si najdam spas, za vakov čovek kako što sum jas. Koga sum na vrv i koga sum na dno, zajedno vo dobro i vo zlo. Za tebe, dušo, za tebe, milion bakneži ja čuva, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila, za tebe, ova moje ludo srce izgore. Za tebe, dušo, za tebe, milion bakneži ja čuva, samo da si kraj mene, samo za tebe. Dušo, za tebe, milion bakneži ja čuvam, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila, za tebe, ova moje ludo srce izgore. Za tebe, dušo, za tebe, milion bakneži ja čuvam, samo da si kraj mene, samo za tebe, mila, za tebe. А сега, почитувани слушатели, да го проследим уште една сообщението од свещеникот Пецо Петровски. По повод најголемиот празник над празниците, како го нарекуваме, Христовото Воскресение, празникот Великден. Празнувањето почнува четврток, 13 април, утро, служба од 8 сатот са бајлето. После службата, осветување на масло, елеосвещение и помазување на верниците присутни на службата. После службата, елеосвещение се отпева таблината на упокоените и се оди на гробиште за отпевање. Четврток вечерта, во 6 часот, служба. Читање на 12 страделни евангелија и изнесување на чесниот и животворен крст среде во црквата за негово поклонение. Голем петок, 14 април, утрото, 3, 6 и 9 час, служба и вадење на светата плаштеница и поставување во гробот, кој е спреман и поставен во црквата. Петок, вечерта, 14 април, во 6 часот вечерна служба, оплакнување Господово пред гробот Господов. Сабота, 15 април, вечерта, во 15 минути до 12 ноќта, служба пред црквата, во чест на големиот ден, Великден, после службата, првата причес. Недела, 16 април, сабајле, утрена служба и причес од 8:30 часот сабајлето. Понеделник, 17 април, втор ден, Великден, службата од 9 сатот сабајлето. Вторник, 18 април, трет ден Великден, службата исто така од 9 сатот са бајлето. Нека се од Бога благословени деновите кои ги славиме со многу здравје и среќа во сите домови. Да проследиме нешто за Великден. Великденско јајце, символ на животот и великденскиот зајак, символ на плодноста. Великденските јајца се обележие на големиот христијански празник Великден. Јајца да се бојадисуваат и се украсуваат во текот Велика недела, Страсна недела, најчесто на Велики четврток или Велики петок. Во западните земји бојањето на кокошкините јајца веќе застарува и се повеќе се користат јајца од чоколадо или пластични јајца се полнат со бомбони. Тие јајца обично се кријат, наводно нив ги крие великденскиот зајак и децата ги пронаоѓаат дури на великденското утро. Бојасаните јајца обично се ставаат во кошница наполнета со слама, така што наликува на птичјо гнездо. Декорацијата со великденските јајца, обичај кај сите христијани бил и се уште е дарувањето великденски јајца. При тоа се водело сметка секој член на семејството и секој гостин да добие јајце.
од одредена символика, момчињата и девојките добивале јајце со исцртано венче за да си најдат животен сопатник, а деверот добивал јајце исцртано со будилник или рака со прстен, часовник и цвеќе. При капењето на децата во водата се ставало црвено јајце и со него им се триеле челото и образите за да бидат црвени како символ на здравјето. Првите бојасани јајца биле наметнети за куќата, за Господ и поедно за секој член од семејството. Се верувало дека токму прво бојадисаното јајце има голема заштитна моќ, па затоа било за заштита од градоносни облаци за подобар род на полината, го закопувале во земја, на лозјето или во нивата. Се сметало дека дури и лушпите од великденското јајце имат заштитна функција. Полноќта на Велика Сабота се оди на црква и сите присутни со песната «Христос воскресна» трипати ја обиколува црквата. Таму се останува до големата литургија, а потоа се причестуваат, се кршкаат со црвените јајца и се омрсуваат. На Великден рано наутро сите одат во црква за да чујат «Христос воскресна» и да се пречистат. По литургијата во црквата се оди на гробиште каде што се остава по едно јајце на гробовите и на мртвите да им се каже дека дошол Великден. Митови и легенди. Има различни легенди за традицијата за вапцување јајца. Една од нив е дека кога Христос Исус бил распнат на крсто, една кокошка дошла и под него снесла јајце. Крвта од лицето на Исус капела врз него и го обоила во црвено. Затоа и денес првото јајце се бојадисува во црвено, а потоа најстарата жена во семејството со него ги трие децата по образите или им оцртува крст на челата за здравје. Останатите јајца се обојуваат во различни бои и се цртаат. Сината боја ја символизира непорочноста, виолетовата крстот, зелената христовите учесници, а жолтата самиот Бог. Друга легенда раскажува за Дева Марија, која им давала јајца на војниците кај крстот при распнувањето на Исус Христос. Таа го молела да бидат помалку насилни кон Исуса и при тоа плачала. Незините солзи паднале врз јајцата и ги обележале со точки во цветни бои. Трета легенда раскажува за Марија Магдалена, која отишла до гробот на Исус за да го миропомаза неговото тело. Таа носела со себе кошница со јајца за да руча. Кога пристигнала во гробиштата и ги извадила јајцата, нивните бели лушпи за чудо биле обојани со боите на виножитото. Постои легенда дека кога Исус Христос бил распнат на крстот, неговите непријатели го гаѓале со јајца, но според Божјата волја, штом тие ќе го допреле неговото тело, се претворале во црвени јајца. Во чест на таквото чудо, луѓето почнале да ги вапцуваат великденските јајца црвени. Друга легенда вели дека Марија Магдалена отишла кај римскиот цар Тиберий и му однела црвено јајце, кажувајќи му ги зборовите «Христос воскресна» и му раскажала за воскресението на Исус. Во последните децени, особено во Германија, на трпезата се појавува и великденскиот зајак. Една од легендите го објаснува неговото појавување со паганската божица Естра. Таа претворила една птица во зајак, но тој продолжил да несе јајца. Друга германска легенда вели дека великденскиот зајак од децата криел обојани и насликани јајца во градината. Во Америка децата веруваат дека ако се послушни, великденскиот зајак ќе им донесе гнездо полно со шарени јајца. Кога воделе Христос на Голгота, за да бидат распнат, во толпата бил и Симеон од Кирин со двете деца. Едниот син, Руфус, носел со себе зајче. По едно време крстот паднал на земјата. Потоа се слушнал детски писко. Се покажало дека крстот паднал врз зајчето и тоа умрело. Трогателниот плач на момчето го натерал Исус да се сврти и покрај своите маки да го допре живот
тинчето и да му направи крстен знак. Зајчето оживеало и исплашено побегнало. Набргу потоа се појавило под крстот на распнатиот Христос. Кога вечерта учесниците отишле да го земат телото од Спасителот, тоа уште било таму, а очите му биле црвени од тага и солзи. Ова зајче луѓето го нарекле Великденски зајак. Великден е најтешкиот празник. Имен ден празнуваат Величко, Велика, Велјан, Воскресеје, Воскресија, Анастас, Анастасија. Денот на Христовото Воскресение Великден е не само најголемиот, туку и најстар христијански празник што се празнува од вториот век. Тоа е суштината на христијанството, потврда и на самата вера, зашто, како што рекол свети апостол Павле, ако Христос не воскрснеше, празна ќе беше и нашата вера. Затоа на Великден пееме, Христос воскрсна од мртвите, со смртта, смртта ја победи и на оние што се во гробовите живот им дарува. Со право повеќемина истражувачи истакнува дека ако не постоеше Христовото воскресение, тоа требаше да се измисли, зашто ако Христос не ја победеше смртта, тогаш човековиот живот ќе немаше смисла, ќе беше само едно долго умирање од раѓањето до смртта. Но и на човекот во тој период ќе му беше се дозволено, ќе царува неморалниот и другиот негативни демони. Катадан Великден не бидува. Ден за ден дојде и Великден, или Великден голем ден, на Великден, на благ ден и така натаму. Се што се укажува не само на фактот дека Великден се чека со посебна возбуда, туку и на значењето на овој празник. Великден е центар на повеќе празници, познати како празници со непостојан датум или како циклус Великденски празници. Нивните датуми кои што се менуваат секоја година се зависни од Великден и се определуваат од како ќе биде одреден неговиот датум. Прочка или проштени поклади е секогаш 7 недели пред Великден. Првата сабота по прочка е Тодорова сабота, Тодорица. Неделата пред Великден се Цветници. Сабота пред Цветници е Лазарева сабота, Лазарица. 40 подготват за достојно прославување на празникот во текот на овие великденски пости преку самоконтрола, преку разни самоопределувања, откажување од телесни задоволства, од обилна и пред се мрсна храна, преку контролирање на страстите, откажување од веселби, песни и слично. Човекот во страдањата се доближува до својот Спасител за сопримањето на чесната причесна на самиот ден. Великден рано наутро да се идентификува со него, јадејќи ја на фората што го представува Христовото тело и пиејќи го виното што ја представува неговата крв. Кај нашиот народ постојат повеќе пословици и поговорки во кои се споменува Великден. Така, например, се вели «секој ден не е Великден» или «потоа се печело на ражен без да му се скрши ниту една коска». Се јадело со бесквасен леп и со горчливо зелје. Целото јагне морало да се изеде, а тоа што остана лутрото се запалувало. За да не остане поголемите јагнина, ги јаделе по две семејства. Вест од Македонија. Издруженијето Цар Борис избришано од Централниот регистар. Охридското здружение Цар Борис III од утрово е избришано од листата на Централниот регистар. Ваквата постапка следува откако министерот за правда Кренар Лога на 30 март стави подпис на решението за неусогласност на називот на овој клуб со измените на Законот за здруженија и фондации со кои се забрани да се користат називи со личности кои биле поврзани со фашизам, нацизам, геноцид, Третиот рах и така натаму. По одлуката на Комисијата за употреба на имиња на 30 март, таблата на бугарскиот клуб во Охрид беше тргната, но дали тоа го направиле членовите на здруженијето или некој друг, нема уште информации. Предходно и битолското здружение Ванчо Михајлов на 22 март беше избришано од Централниот регистар, откако владината комисија даде негативно мислење за неговиот назив. Но, иако беше избришан од листата на Централниот регистар, уште пред повеќе од две недели, таблата таму се уште стои. Во меѓувреме и институциите креват рамници околу надлежноста кој треба да ја заврши таа подстапка.
од правда вела дека нивна надлежност е само потписот на министерот за решение кое е испратено до Централниот регистар. Од Комисијата за спречување дискриминација, кои први утврдија дека е направена силна дискриминација и повреда на чувствата на македонскиот народ на етничка основа, вела дека и тие ја завршиле својата работа, откако битолскиот клуб не ги испочитува раковите да ги острани сите обележија и објави на социјалните мрежи, поднесува пријава до обвинителството за повеќе основи, меѓу кои и дискриминација и ширење на омраза. И од обвинителството вратија дека се постапува за кривично дело, не и за поставените табли. Сдруженијата имат рок до 16 февруари да го усогласат сите да ги усогласат називите согласно новиот закон за сдруженија и фондации, но бугарските клубови и во Битола и во Охрид одлучија да не достават документација. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви сакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминативе 60 минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUR FM 103.7 in Newcastle in Hunter.